Астрорум дефинитивно е простор каде што меѓународно познати уметници, без разлика дали се домашни, дали се странски, имаат место за гостување и имаат доволно простор да зборуваат за својата уметност. Јас се радувам што во ова издание го имаме Дарко Багески, еден од нашите најврвни гитаристи, класични гитаристи, редовен професор на Факултетот за музичка уметност во Скопје, уметнички директор на фестивалот Тремало, за кој што можеме веќе да кажеме дека е традиционален, бидејќи ја слави својата 10-та година. Дарко, добре дојдовте во емисијата. Добро ве најдов, секогаш ми е драго да гостувам во вакви емисии. Сето ова што го набројав не доаѓа преку ноќ. Јас сум должна за оние малкумина гледачи кои што не го познаваат вашиот професионален пат да кажам дека вие излеговте од клупите на Музичко-балетскиот училишен центар, меѓутоа го завршивте и тоа образование, го довршивте во Загреб. Од Загреб отидовте во Германија, во Вајмар, потоа магистерски студии во Солон на државниот конзерваториум. Да. Дури и тоа не е толку важно колку што е важно дека завршивте кај врвни професори, го учевте занаетот уметност практично. Кажете ни накусо за вашиот пат до врвно музицирање на гитарата. Па како што во една книга прочитав дека правиот професор секогаш доаѓа во животот во право време, кога ние сме подготвени на некој начин, така и градацијата на еминентните луѓе со кои што јас имав можност да работам и нивното искуство и знаење да го добијам, дојдоа во свое време. Од самиот почеток во тогашно време МБУ, сега ДМБУ, Илија Николовски Луј, во класата на професорот Јане Пенов. Првите чекори ги почнав тамо во нижото музичко училиште. Потоа во средното продолжив исто во класата на професорот Јане. Тие беа години и на детство, на желби и за музика и за спорт. Бидејќи во семејството има различни професии, моите, мајка ми адвокат, да, таткото професор по физичка култура, јас излегов уметник. Меѓутоа и во историјата еден од дедовците Томо во војниот оркестар бил тромбониста и ете оттаму да, речете. Има нешто, да, и самата гитара, мислам, таа беше присутна во моето детство, во мојата соба уште од првата година на мојот живот, бидејќи моите за првиот роден ден ми купиле прав инструмент, класична гитара. Не со, веројатно, со мисла дека јас ќе се развијам во солиста, но така едно, како да кажам, да имам уметнички пат, да имам уметничка душа и дел од животот да се бавам со уметност. Едно музичко... Влюбување на прв поглед, да, значи, баш така, за цел живот. Да. Така да тоа беше мојот почеток. Потоа заминав за Загреб, дојде професорот Джевдеца Хаджија од Хрватска, ме повика да продолжам тамо и јас моето средно училиште го заврши во Загреб, во неговата класа. Во училиштето Павел Марковац, таму останав 3 години. Многу млад, немаше дилема кај вашите да ве пушта толку млад сам надвор? Дилема. Правиот родител секогаш го мисли најдоброто за своето дете и секако дека е тешко да се пушти, меѓутоа звучи парадоксално, меѓутоа љубовта на родителот кон своето дете тоаш кога ќе опушти да научи сам да лета или да се оствари и сите други љубови би биле посесивни. Така да верувам дека вистинскиот потек. Да, вистинскиот потек и верувам дека и тие, ако ги прашате ден денеска, патот бил тежок, меѓутоа, како викаат, кроз трње у рај, така да. Вие од Загреб заминавте за Вајмар. Не е лесно, знаеме што значи академијата Франц Лист или високата музичка школа, како е веќе називот. Да, тоа е музичка академија, но се преведува како висока музичка школа. Па самиот приемен испит беше пред се предизвик, бидејќи бевме 23 пријавени за 2 места само во тоа време. И не примија само двајца, мене и еден мој колега од Сеул, од Кореја, во редовните студии и еден на постдипломски студии. И 4 години поминав во Вајмар. Да. Сепак Вајмар е градот на уметноста, на музичарите, на Гете, на Шилер, на Јохан Себастијан Бах, на Франц Лист, на Мартин Лутер.
Така да и беше прогласен, мислам, дека 99-та година за културна престолнина на Европа. И секој уметник и секој човек сметам дека треба да го посети тој град кој е на некој начин застанат во барокот и во тој дух. Така да јас сум многу среќен што студирав таму и во оваа година ќе имаме средба на генерација, па повторно ќе се најдеме сите таму. Да. Особено за гитарата како инструмент е секако посебно место за студирање. Знаеме дека постојат центри, гитарски центар. Предаваат еминентни професори, професорот Томас Милер Перинг, во тоа време професорката Кристијане Шпанов, брачниот парти Јурген и Моника Рост, кои што уште од време на ДДР Германија действуваат во класичната гитара и од нивните класи излегуваат еминентни германски и странски солисти и педагози кои што своето знаење го делат понатаму во целиот свет. Така да баш сум среќен што таму студирав. Гитаристите е еден инструмент кој што може да го завлече човекот да отиде во популарните води, да сака да го слушне андалузискиот звук, да речеме низ класичната музика вие и можете да го искусите тоа, пак можете да си останете и во класиката, а да имате допир со сите жанрови карактерни. Тоа е многу интересно, бидејќи нашите испити од самото ниже, ќе кажам, но повеќе од средното школо до магистарските студии, се движат во сите периоди, значи свириме дела од Ренесансата до 21 век. Сите периоди ги поминуваме, ги свириме нашите класици, како и обработки, варијации или некој од Моцарт или Хендел или од правите класици. И секако во текот на нашите студии ги имаме и оние што би рекле од каде што потекнува гитарата, како Шпанија, како Јужна Америка исто така, и Европа, Италија исто така, да. Секако имам можност да свириме репертоар кој што е и балкански, може да биде танго, може да биде чоро или боса нова, па и самба. Така да и самата Европа, да кажем, има и свој француска музика, италијанска музика. Тарантели, апсолутно све од валцери, буквално све, и нормално тоа што на нас ни представува најголем предизвик, Баховата музика, која што ја имаме и во транскрипција од лаута, а и во сите останати свити, од клавирските партити до виолинските партити, буквално сите се веќе изводливи. Техниката во последните 20 на 30 години енормно се разви, да кажам, начинот, од артикулација до сите останати технички проблематики, као и кај секој инструмент, нормално естетиката доаѓа на крајот. Но за да се дојде до нејзе патот е тој трнливиот, да кажам. Единствениот хендикеп би рекле што гитарата е само задоволна и таа ретко се вклопува во симфониски оркестар, меѓутоа вие имавте среќа или имаше среќа композиторот, ако добро се сеќам, Живо Инглишич, да ве има за солист во едно дело што беше за оркестар и за гитара. Огромно задоволство и тоа беше и промоција на... А ние бевме во дилема како тоа ќе звучи, еден хармонски инструмент, самиот оркестар заедно со симфониски. Интересно беше, мислам, пред се соработката со професорот, мојата најдлабока почит и за довербата што ми ја даде да го свирам тоа дело, е што тој тоа дело го напишал за електрична гитара. Пред се, и работата со него во однос на транскрипцијата на класична гитара како ќе биде изведено, за мене беше едно огромно искуство и задоволство, и задоволство, и можам да кажам дека тука и од хармонска гледна точка и од било која друга, јас имав стварно прекрасна можност да се и дружам со професорот, а и да го доживеам тоа дело што тој пред 30 на години го напишал во неговата младост. А каква е состојбата со светската литература? Сигурно нема многу дела за оркестар и гитара, како е? Има многу напишани и концерти и кончертина за гитара и симфониски оркестар и камерни оркестри претежно. Зошто ги нема толку на репертоарот? Или мојот впечаток е таков? Па ги има некој, например, Аранхуес, тоа е најпознатиот, нели, концерт, има уште еден концерт од Јоакин Родриго, потоа имаме Лобос, Тедеско, тие се најсвирени концерти, исто така Вивалди, но веројатно дека
самото тоа што, еве, например, гитарата е тивок инструмент, самото озвучување на сцена не секогаш во претходните години беше на најпрофесионални, среќно решение. Ние секогаш бираме акустични сали и јас лично сметам, иако гитарата веќе го достигна врвот како и со останатите инструменти да се свири во големи сали, значи и моите настапи сум имали пред 1000 и пред 1500 луѓе да свирам во големи сали озвучен, сепак сметам дека најголемата убавина на гитарата се доживува во помали простори каде што гитарата нема потреба од озвучување и каде што е поинтимна атмосфера. Да, цркви или музеи или такви помали места едноставно со помала публика, како што било некогаш во времето на Сеговија и претходниците Тарега и Да. Не сте посакале некогаш да земете лаута во рацете или го гледаме един Карамазов што направи, да речеме? Сум пробал, но не ме повлекло да се занимавам со тоа. Значи, кога ги имав предавањата по методика на класична гитара во Вајмар, имавме предавања на табулатури, а тоа се нотните системи пред овој нотен систем што сега го имаме. Во Италија е една табулатура, во Германија е друга, во Франција трета. И во тоа време имавме историјата на гитарата, од вихуела и ренесансна гитара и лаута до сите инструменти имавме можност и да ги анализираме, па дури и да ги пробуваме да ги свириме. Дури некои од нив беа и со жици од животни, тоест во тоа време како што се изработувале оригинал. Од црева, па пластични, од црева, така. Но уште потивка ја прават. Да, точно. Па генерално лаутата има таков суптилен звук, многу емотивен. Тивок не е агресивна, додека класичната гитара денеска со начините на изработка на даблтоп инструменти може да биде прилично моќна веќе во тие мали простори, да кажам. И повеќе жичена. Да, и сепак ако свирите шпанска музика, знаете, не можете да бидете мек само во тоа бара на некој начин малку оган, малце тој шпански темперамент или португалски би рекол, или јужноамерички, па и балкански би рекол. Пред да прашам како солистот влезе во педагогијата и како тоа што го раскажува го пренесува на студентите, да ве прашам како не може да се добројат концертите. Вие имате учествувано на сите домашни реномирани фестивали, Охридско лето, Скопско лето, низ градовите, во странство, да не зборуваме во регионот, постојано ве повикуваат во комисии каде што има надпревари. Затоа ќе ве прашам што ви има оставено најсилен впечаток. Ајде да кажеме од ваш настап, освоена награда, тука да и наградите ги изумив. Па вака јас лично би кажал дека е многу тешко за еден уметник да се впушти во повеќе различни правци и да сака да го достигне врвот. Многу е тешко менаџирањето со самото секојдневие, поготово кога ќе ви дојде најголемото задоволство во животот, а тоа е да имате дете. Да, како вие сега. Да, и кога сте во брачните води мора да има големо разбирање, план на сето тоа. И патувањата тука се неизбежни, верувам дека дел од моите колеги кои што се солисти од нашата држава, почнувајќи од Симон Трпчевски, па да не ги набројам се сите останати, го разбираат сето тоа како е. Но педагошката работа пред се ми представува задоволство, бидејќи има можност и дел од работите што кога сум бил јас млад, што не сум можел да ги видам кај себе си, сега многу порано на нив да им ги пренесам, да им ги кажам, и сепак искуството да се мотивираат, да станат солисти кои што, или педагози кои што оставаат нешто зад себе. Педагогијата од секој сум ја сакал и уште во младите години, да кажам, во детството, јас знаев дека ќе се бавам со педагогија и сакав да работам на факултет, да бидам професор. Може би тоа беше и од татко ми, но секако така ми воспитале дека со што и да се занимавам би требало да гледам да не сте себични, да го бидам една риба голема, да не сум во јато. Така им ги поставам и прашањата на студентите да видам кој како размислува, каде се гледа себе си. Нормално секакви треба да има и во сите правци, меѓутоа сметам дека максимумот треба да се даде и во педагогијата најважната работа е педагогот да не е себичен, едноставно, туку да е широко граден во давањето на знаењето, бидејќи во давањето, а не во имањето е тајната на животната изобилност.
А студентите, сега парадоксот е што вашите најдобри студенти не се тука. Дали е општествениот контекст тако, времето што го живееме или просто секогаш интенцијата на врвните да одат по нови знаења, да одат во центрите каде што се извор на тие знаења. За разлика од минатото, сега па и на Балканот имаме доста меѓународни фестивали каде што доаѓаат еминентни гости и солисти, па тоа е и кај нас во Скопје на фестивалот Тремоло, за кој што ќе говориме малку подоцна. Сметам дека секој од педагозите е должен, кога ќе смета дека неговиот студент е спремен или ученик да одлета во друго гнездо, поискусно гнездо, подобро за него, е да го советува тоа да го направи. Тука стануваме несебични. И јас, бидејќи јас самиот себе сум производ на неколку професори, да кажем, тие главни што се професори кај кои што сум студирал и учел, тука ги вбројувам и оние што сум ги имал со по 1, 2, 3 мастер класи, искуство, да се само изреализира. Сепак сметам дека е добро човек како што чита повеќе книги, како што чита, како што гледа различни филмови, за да биде он како индивидуа посебен, дека е многу важно да не биде кај еден човек, кај еден педагог. Го споменавме Тремоло, иако срамежливо да речеме, но од самиот старт се сеќавам дека беше со врвни критериуми, ниту првиот фестивал се разликува барем по критериумите од овој што е во подготовка, 10-тиот. Да. Значи, срамежливо почна во смисла на организација, но стигна до 10-та година, сега веќе можеме да зборуваме за традиционален фестивал меѓународен за гитара. Да, односно, и меѓународен и надпревар. Јас сум многу горд на Тремоло и би морал и би сакал да искористам оваа можност да кажам дека најголемата заслуга за ова го има Детскиот културен центар Карпош, организацијата и директорите кои што беа во минатото и поготово оваа година сега новата организација во Детскиот културен центар и градот Скопје, кој што го поддржува фестивалот од самиот почеток, дека со взаемна љубов и взаемна желба пробувавме во овие години да го развиеме фестивалот и интернационалниот надпревар, да достигне едно ниво на кое што можеме да бидеме горди. Оваа година е јубилејна година и имаме еминентни концерти, ќе се одржува од 9 до 12 мај фестивалот во Скопје. Ќе имаме гости од повеќе држави од светот, не само од Европа, од Америка, од Данска, од Косово, Србија, Бугарија и Чешка република, кои што се концертните вечери. Би сакал да ги поканам сите заинтересирани кои што би сакале да ја почувствуваат класичната гитара, иако првата вечер имаме фингерстайл концерт од младиот и еминентен српски гитарист Бојан Ивановски од Белград. Тој ќе свири на свеченото отварање на 9 мај во Младинскиот културен центар во ресторанот и клубот од 20 часот. Потоа следи нашиот концерт во Македонската филхармонија, за прв пат солистички на еден светски гитарист Павел Штајдел од Чешка. И вечерта после тоа следува во Киц Кочорацин, 1919 салонот, концертот на младиот и талентиран дански гитарист Никлас Јохансен, кој што е победник на повеќе меѓународни фестивали во последните неколку години. И јас како Young Star концерт тоа го најавувам, вреди да се слушне. Намерно одбравме 3 различни сали за да добиеме 3 различни тежина на естетика и многу се радувам на тоа што имаме исто така жири кое што е еминентно интернационално, од Вилијам Дженкс од Америка, еминентен професор од Хавај, кој што е и председател на Сдруженијето на гитаристи на Америка. Потоа Столина Добрева од Софија ни доаѓа, потоа ни доаѓа Ерхан Мујка од Косово, како и Бошко Радојковиќ, кој е професор и уметнички директор на фестивалот Гитар Арт, кој што е еден од 5 најголеми фестивали во светот,
каде што јас редовно имам учество и со концерти и со други проекти. И од кај нас професорот Борче Наумовски од Македонија, сметам дека и дел од концертите ќе бидат во жирито, ќе имаме стварно големо и 5 до 6 луѓе во жирито што ќе ги преслуша сите од најмалите од мини категоријата до No Age Limit категоријата, каде што имаме и главната награда од Бојан Матев од Бугарија. Тоа е мајстор лутиер на класични гитари концертни, кој што ни донира оваа година гитара во вредност од 5000 евра и тоа ќе биде главната награда и мотивација за студентите и учениците да пред се надпреваруваат помеѓу себе, но највеќе со самите себе. Да, интересно. Дали сметате дека гитарата доволно добро се држи со другите инструменти? Знаеме дека во светот на оперското пеење сопраните и тенорите секогаш го имаат приматот. Гитарата, самите рековте, заради својата акустичка природа, секогаш мора да биде во некаква... Меѓутоа, пак од друга страна, сите рок гитаристи, сите некако на крајот од кариерата посакуваат да се покажат и акустично. Еден пример е Владко Стефановски, кој што му требаше толку години докажување за на крајот да реши сам со себе рефлекторите да настапи во Македонската филхармонија и тоа да му е врвот да дојде до мајчиниот јазик. Дека и тоа желба на секој од музичарите, без разлика дали се од класичната музика или се од другите жанрови, сепак искуството да се биде на таква сцена пред толку голема публика во толку прекрасна сала со музичари кои што се ваши колеги пред се, да имате и диригент, па таа конекција на диригентот со вас, па преку вашата аура да он ја пренесе емоцијата на целиот оркестар, тоа е посебно искуство и сметам дека треба секој од солистите тоа да го доживее. Иако самите инструменти кои што се, например, класичната гитара е солистички инструмент, таа не е оркестарски инструмент, но меѓутоа има многу инструменти кои што и оркестарски и може да свират како солистички. Така да би било убаво секој од музичарите да си го дозволи тоа прекрасно задоволство. Сигурно, бидејќи гледам дека сами рековте дека многу афинитети, многу интереси на повеќе колосеци, сега е се повеќе лимитиран тој простор заради другите обврски, но верувам дека размислувате, еве и рано, релативно рано почнавте да се занимавате со педагогија. Што е вашата желба натаму? Имате дискографски изданија или... И имам јас едно CD, веќе уствари 2 CD имам издадено. Едното е со виолинистот Таспар Кјортошев, кој што го издадовме пред повеќе години, како дуо виолина и гитара. А прошлата година го издадов моето прво солистичко CD, кое што не го промовирав толку официјално, туку го промовирав повеќе со свирењето на моите концерти надвор од Македонија. Секако дека би сакал повторно да снимам, меѓутоа во однос ме прашавте за педагогијата. Токму фестивалот Тремоло е еден пример да дојдат луѓето и да видат што значи светот на класичната гитара. Е само еден фестивал кај нас во државата, единствен, кој што го има и тој надпреварувачки карактер. Надпреварот ќе се одржува во Детскиот културен центар Карпош на 10 и 11 мај. И сите заинтересирани колеги, ученици од Скопје, од цела Македонија, стварно би ги повикал топло да дојдат, бидејќи ќе има апсолутно, ќе имаат и мастер класови, значи секој може да се пријави да има час кој што ќе биде јавен, што значи ќе може и останатите пасивно да слушаат и да го слушнат знаењето и искуството од секој од еминентните професори и педагози што ни доаѓаат. И впрочем, во исто време да ги слушнат самите тие што предаваат како свират. Звучат на сцена, да. Така да, ете, празникот на гитарата оваа година е од 9 до 12 мај, а останатите денови е кај моите колеги, кај мене во нашите кабинети. Да. Колку имате можности, колку едноставно да им помогнете на вашите студенти да одат да концертираат и дома и надвор, во отсуство на концертна агенција? Вие самите се снаоѓате. Јас паметам словенскиот колега, словеничкиот
кухар, мислам што беше гостин, Нејц. Сега бевме заедно во кино со него. Одличен гитарист и покажа една многу интересна во инфоцентарот стратегија како да бидете и менаџер, како и да ги договарате. Ние сме се во едно. Така некако му доаѓа, затоа што во денешно време многу е тешко менаџери да управуваат со солистите, поготово кај нас тука нема таква традиција. Но тоа е како гранка, значи вие самите себе се менаџирате со тоа што свирите пред се надвор. Вашите студенти ве представуваат вас и самите себе и нашата земја, и тоа е тоа што се шири. Ние ги мотивираме студентите колку можеме, и јас и моите колеги, да се охрабат пред се, еве како во некоја книжарница или музеј или било каде да имаат настапи, бидејќи школото на сцена се учи само на бина. Тоа школа ние не можеме да ги насочиме, но не можеме да ги научиме. Значи они морат самите да седнат на сцената и да го осетат тоа што го викаат германците лампенфибер, значи страв од светло. Тоа е страв уствари, не е страв, туку е одговорност и таа негативна трема да ја пренесат во позитивна трема, бидејќи таа секогаш постои и тоа е одговорноста и тоа прави на сцената вие да дадете нешто плюс од тоа што го вежбате дома со сати, се трудите да бидете, да дојдете до некаква перфекција, но сепак на крајот емоцијата е таа што треба да излезе од вас, флуидот помеѓу вас и публиката да се почувствува, бидејќи ако вие имате страв, ќе имаат уште 500 луѓе наспроти вас и тоа ќе ви се врати, што значи тоа се учи на сцена. Јас сметам дека уште од средношколските денови имаат јавни часови, почнуваат со кратка програма, меѓутоа тоа што е интересно е дека, например, еве мене лично, мене ми е потешко да излезам 10 минути да отсвирам отколку целовечерен концерт. Имате време да се опуштите, има да време се адаптирате. Да се доживее и просторот, да се доживее и публиката, да се оствари контактот. И стресна професија е, морам да признам, поготово кога има толку патувања на различни континенти, различни земји, различни култури, меѓутоа сето тоа, задоволството е прекрасно, искрено. Вие имате оваа книжарница не ви е туѓа, бидејќи дури настапивте на големиот саем во Франкфурт за Арс Ламина, на саемот на книгата. Имавте... Така, бев дел од македонската делегација на саемот во Франкфурт и тоа беше исто едно многу убаво искуство, кое што ќе го паметам додека сум жив, бидејќи имав и можност со многу убави луѓе од уметноста и браншата на книгата да се запознам и тие денови да комуницирам и да си ги взаемно да си ги искуствата пренесем едни на други, но и да настапам на светскиот саем на книгата во Франкфурт. Сепак тоа е посебен момент, престиж. Тоа е бисерот на на книгата. Така. Не ви е туѓа книгата, но верувам дека оваа ќе ви биде уште поблиска, бидејќи станува збор за книгата за Леонард Бернштайн. Не знам дали ви се допаѓа како композитор, ама тоа е специфичен и заради многу други работи, а што ме волку страници можете да претпоставите каков е животниот и творечкиот пат на Бернштайн. Ја знаете? Во Вајмар имав можност една негова симфонија, ние бевме преку 300 луѓе на сцената да ја со хорот на Академијата на Франц Лист да настапиме баш од Бернштайн. Едно енормно големо симфониско дело каде што бев дел од хорот и така да ќе ми биде задоволство. И мене ми е задоволство да ја подарам, да ви се заблагодарам за ова гостување и верувам соработките ќе продолжат, зашто уметностите се упатени една на друга и можеби се помалку постои граница меѓу. Јас да ви заблагодарам на вас за тоа што вие со ваквите емисии го одржувате во животот она што е најважното, а тоа е да имаме уметноста во себе, бидејќи и музиката и уметноста сепак се она што човекот го прават да биде подобар, да биде космополит, да се сака пред себе си и останатите и сепак ќе кажам на крај дека успехот е начин на мислење и навика и да ви посакам среќа и се надевам во некоја ново гостување. Ви благодарам, Дарко, да пренесеме од оваа енергија на општеството малку и да не биде на сите подобро. Благодарам.